Се каснавте, а? Еве водичка, ако сакате. Фала ти. Ајде! Што? Ајде на работа, ајде, не седите. А, мори бабо. Ќе се доцните. Не може, бе, не ми се оди, не. Не, а? Не, не, не. Сегде ме боли, ајде, да се пипна, ме боли, ајде. Ти, брате? Здраво. Исто и мене, тук ме боли, там ме боли. А, сегде те боли, а? Леле. Ама ај, слушај, ај, мора да се станува, ај. Мора. Е, чекајте, чекајте, да ви завиткам нешто таму за јадење, да не... Де, бре, да не давате пари. Не треба, бе, секој ден тоа, и така многу кирија ти плаќаме, па сега уште и... Е, чудо големо, сама сум јас. Што, како мои сте ми вие. Што ќе правам сама, а? Е, бре, и што ќе беше ова, бе? Видиш, многу арна жена, многу арна. 5 години сме кај неа и гледаш, ништо, бре, да смени, се така си арна. Слушај, брате, ептен ксмет сме имале кога сме дошле кај неа под кирија. Ептен. Слушај, да ти кажам, ќе треба да ја плаќаме троа појќе кирија. Таа е појќе зијан со нас отколку чар. А, ајде, еј, уште седат. Ајде, земајте и одите, да си каснете таму нешто, да не плаќате, да не купувате в чаршија, скапо е. Треба и дома да се однесе нешто, не? А, зошто се мачите ако не однесете? Многу, многу. Ајде. Многу ти фала. Многу ти фала. Многу добрина имало во тебе. И ние решивме со брат ми да ти од следниот месец да ти ја покачиме киријата. А, не, не, не. Нема многу, ама троа појќе. Не, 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 не треба, не треба. Ако имам мака јас нешто за пари, јас сак ќе побарам, не берете вие. Сега, за сега тие ми втасуваат. И па арно, арно, баба, ако е така, така нека биди. Само слушај, простено да не ти биде, ако ти требаат пари, а да не побараш. Не берете, така, ајде. Ајде. Ајде да одиме, брате. Ајде, ќе ве караат таму. Ајде, торбичето кај ти. Ајде. Дај да го ставиме ова. А, така. Ајде, бабо, фала ти, па да одиме. Ајде, со здравје. Ајде, со здравје. Со здравје. Кај се погодија? Многу арни, кротки, кротки, мирни луѓе. Е, ќе им направам денеска еден зелник за ручек кога ќе се вратат. Бабо! Дома ли си, бабо? Дома сум, дома! Елате, влезете! А, кој биле? Добар ден, здраво живот. Здраво живот. Арна си? Арна, арна, фала Богу. Како ги испрати? А ви? Ги испратив, ги испратив, отидоа на работа сега. Добро. А вие шо вака рано? Ете, имаме мака некоја. Да. А мака некоја. Кажете, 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 кажете што? Нис нема пари. Е, нема пари, нема, тешко е, нема, нема, за живот не стасуваат пари. Да. Гледам ти 5 години ги чуваш овие. Пари, еден куп си собрал. А, куп. Нема куп, туку се живее некако. Тоа, тоа. А вие сакате кираџии да? Сакаме кираџии, сакаме, да. Ама многу тешко за Е, тоа е, важно е какви луѓе ќе ти влезат, да, не какви било. Да бидат кротки, мирни, како твоеве. Така некако да најдеме некој. Многу арни, многу кротки. Некои другари на овие двајца? Е, тоа си мислам. Да им речам јас на нив двајцата, ако имаат таму со некои што работат заедно, ако имаат мака, ама да бидат мирни, кротки, кротки. Арно рече, многу е важно кој ќе ти стави нога. Ама што стоиме вака ние? Што стои? Седнете. Ајде, седнете па едно кафе да ви сварам. Седнете. Ајде. Убави тие. Е, гледаш? Да. Пари и за кафе. За кафе. Бре, што ум ќе беше ова сега? Кој? Е, овој ѕид сега. Убав си е. Зошто да го растураме и тука, демек, на него темел ќе клал да гради? Абе, брате, што те гледам толку си го матиш акалот? Нас не плаќаат овде да го бутнеме ова. Ќе го бутнеме, оти. И виш, велиш, нели, парите си ги дава, работата си е наша. Значи, слушај, ајде да почнеме лека полека, камен по камен, керамида по керамида, да го вадиме, а сетне да видиме што ќе правиме. Ајде, јас оттука, ти оттаму почнувам. Ајде. Ама лека полека, знаеш. Абе, не бе ни Да не ги кршиме. Еј. Еј. Абе, ова бесценен камен, бе. Да, бре. Е, ваѓај! Јас го отрив со теслата. Е, отиде сега. Не, не фаќај, каменот е мој, не смееш да го гибаш. Е, како твој бе, брате? Што како? Нели заедно работиме? Еве, јас со мистријата бев од оваа страна. Ја. Па заедно го видовме. Што бре заедно? Демек сега браќа. Браќа, сваќа нема тука. Јас го најдов. Чекај, брате, чекај, полека. Не го фаќај, оти лошо ќе види. Јас прв го видов со окото. Не викај, бе, не викај. Не викај, ќе не чуе некој. Кој вика, бе, ти се дереш како улав, бе. Кој се дере, бе? Ти се дереш. Па јас го открив каменот. Е, каменот е мој. Колку твој ќе те отепам, чекај, чекај, полека, брате. Нема, што? Ќе го земиме и ќе го продадиме и ќе си ги поделиме парите заеднички. Не сакам со тебе. Како не сакаш? Јас сега ќе видиш. Сега, сега ти ќе видиш. Како не сакаш? Јас сега ќе видиш. Браќа, браќа, сакате ли да оживеете? Сакаме. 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 Јас ќе ве оживеам, ама ако ми ги продадете своите души. Ќе ги продадеме. Земи ги. Земи, само врати не во живот. Јас сум црниот ѓавол. Само колку да знаете на кој му продавате души. Ако, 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 само оживеј не. Само оживеј не. Да не речете после дека не сум ви кажал. Ајде, еве, сега ќе оживеете. Не иќам поише да те видам. Ти да не беше, сега ќе бев богат. Је, ти да не си поарен. Каменот беше мој, јас прв си го видов. А сега ни каменот, ни... Слушај. Што? Оној ти се јави ли тебе? Ми се јави. А тебе ти се јави? Молчиш, а? Значи и ти му ја продаде душата. Додуше ти малку имаше, ти и таа што имаше му ја даде. Молчи бе. Да знаеш, поиќе не сакам со око да те видам. Е, јас да не сум изгорел, па случајно јас тебе да те гледам. Ај, да не те гледам поиќе. Што е? Што бараш, синко, што ти е? Море, тргни ми се од патот, вештерке стара. Чек. Што ми е? Ама шо правиш, дете, што? Си селав јас се. Еј, ти арно што дојде, што му е? Ајде, море, арно да не видиш, ти ќе викаш мене. Арно што сум дошол. Не сум дошол јас тука за тебе, мори, чавко стара. Си имам свои работи да си собера. Што е, мори? Пари да не сакаш, а? Море, е, нема веќе. Земаше, што земаше, доста и беше. Ајде. Ама што вие, вие се шегувате со мене или? Па, што вие, деца, да не сум ви згрешила нешто јас? Си згрешила што си жива. И тргни си, ма те треснам по таа тиквата, знаеш? Јас ќе одам во другата одаја да си соберам што е мое. Ако ти требам, ќе бидам во меаната, ако не, крши глава. Море, крши глава ти. Ама што ти е? Море и тебе, ајде таму. Што им стана? Зелник ви замесив. Вие сте. Ми што е ова надвор? Чувте, а? Чувме. Како? Па видовме, оние двајца на надвор, еден човек испотепаа на мртво. Не знам, не. Зулуми на сокак, зулуми, големи зулуми. Не знам што им стана. Добро, мори бабо. Мирни, тивки, си отидоа на работа, секако што си е редот, си ги испрати, знаете, Да, дојдовте, знаеме, нели? Видовме, да. Се враќаат, се се враќаат како ѓаволот да влегол во нив, не знам што има. Ами бива ли така, море баба ми? Јас мислев се шегуваат, така си мислев. Гледам, не е шегување. Во тебе е собрана сета добрина. Оти и сега не помогнеш, бабо. Како да помогнам? Како, како? Па ти знаеш да гледаш. Гледам за гледање. На сите луѓе им помагаш. Да, помогни сега. Како да, треба да дојдат, треба да побараат, треба да помолат. Имам и води, и треви, и илјач имаш. И илјач, и се, ама кај да ги најдам сега? Треба да се најдат, тоа е. И деца, внимавајте. Со кираџиите нели сакавте? Еве, гледате? Арни, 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 одеднаш. Кротки, кротки, кротки. Така. Добро. Бабо, да го истераш тој ѓавол од нив. Ај, чекај. Ајде. Ајде. Ај. Кај бе врати тој? Тој не враќа. Не ги врати. Јас кога велам, нема врати. Ми ги врати, бе. Ми ги врати. Кога ти ги врати? Уште пред еден месец ми ги врати. И јас ви велам дека ги има вратено. Ама кога пред месец дена? Кога? Па, белким, јас знам дека ми ги врати човекот. Ајде. Мислам јас кога давам, ај ти. Тој е човек што зема, а не враќа. Ти мислиш, а? Не може више. Ајде. Не сум јас како чорбаџијано. Кој, кој? Сте чуле за тоа? Не. Не. И што станало? А, што станало? Дал еден куп пари назаем. И? И после му велат: „Нити сме виделе, нити сме чуле за такво нешто.“ Е, па, требал да си ги отвори очите четири, а не вака. Не четири, 16 требало да си ги отвори за олку пари. Сигурно, да, ој па не враќа. А, што? Што е? Еве ги овие. Сега му се плюкна. Како бе никој не им стапна на опашка сега? Сега ќе ни го расипат муабетот. Дерман си немам од нив. Ќе не утепаат. Абе, цел град пишти, плаче од нив. Не да пишти, кого закачиле, го одрале. Ах, да сакаат да ме одминат овој пат. Луѓе, овде јас ви велам ќе има тепачка. Мислиш? А, што сега? Јас ќе одам по стража. Оди. Што е, бре? Не ти се допаѓа нашата компанија, а? Шин! Ти! Чекајте, бе, луѓе. Што чекајте, бе? Чекајте. Што да чекаме, бе? Што да чекаме, бе? Ајде, бе, донеси тука мези ракија за пиење, бе. Еј, немој се расправаш, бе. Е, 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 Лели, гледаш оти денеска му се тепа, бе. Чекај, бе. Му се тепа, ама не знам кога да почнам. Еве, ракија, ракија. Што сте не ги донеселе главите надолу, бе, а? Дигнете главите нагоре да ја видам, бе. На кого зборувам јас? Дигни главата. Е, те гледам, те гледам. А зошто ме гледаш, бе, копук, а? А, сега. Пушти долу главата, бе! Оставајте го човекот. Е, сега, бе, сега го претера. Зошто ме гледаш, зошто не ме гледаш? Абе, ама оставете го човекот. Зошто ќе си одиш, зошто не си одиш? Нели го претера сега? Ај сега кажи. Абе, брате, бе, јас слушам дека овој зборува или така ми се причинува? Море, зборува, Галиба, зборува. Слушај, најарно ќе биди ти него да го влепиш една. Ајде, зборува, бе, а? Што зборува, бе, ти? Абе, еве, кој ќе те собере, гостивар нема да те собере, бе. Право со ниве, кај штикот ти стојат, бе. Прати тука, бе. Ефенди. Што е, бе? Ефенди, да дојдеш. Каде? Да дојдеш во кафеаната. Во кафеаната? Да, во кафеаната, таму се оние двајцата што прават бељи. Двајцата што прават бељи? Да. Таму се? Таму се. Ајде да дојдеш. Ајде. Луѓе, пуштете ме да си одам. Молчи, бе, лежи тука. Молчи, бе. Што отвараш уста? Комиње смрдиш цел. Цела ноќ си локал, пуштете ме да си одам. Ќе поседиш уште малце. Пиевме ракија. Чуд, бе. Што бе се? Стојте и не мрдајте. Кој си, бе? Кој си, бе, ти? Кој сум јас? Јас сум царскиот стражар. По вас сум дојден. И тргајте со мене. Оти ќе пукам, ајде. Полека, бе. Де, бре. Што да тргаме, гледаш дека никој не мрда, бе. Никој не мрда. Кој прави зулум? Никој не прави. Аба, ајде сам, бе. Полека, бе, полека, бе. Ќе ми ја скинеш кошулата, бе. Еј, полека, нова ми е, бе. Абе, чекај, бе. Што, бе, ти, бе? Слушај, ќе пукам. Ти ќе ми платиш на мене ко чигле. Па што ќе пукаш, бе? Убаво ќе те запалам. Ој, ќе пушката ќе. О, брате, остај го, може ќе пукне. Ај, што викаш, може ќе пукне. Пукам и ќе ве одлежам ако треба. Одведи ги. Одведи ги. Одведи ги да не ги видам веќе овде. Арами. Е, ако даде Господ, уште денеска ќе видиме бело видело. Е, што, малку да не се три години овде? Море, кога ќе излезам, за сѐ ќе им платам. Немој, бе, брате, пак со тоа да почнуваме. Може да се најдеме пак тука. Ти ли ќе ме учиш, бе? Ти да не си поарен. Е, кога му ја даваше душата на тој Од Вечен, а? Како? Е, тоа беше друго. Е, така ве сакам. На нозе да ми станете. Браво. Е, сполајте. Ќе ве научев јас на ред, ама требаше уште малку да останете. Е, доста беше толку три години, де. Ама. Е, па, сега готови ли сте? Е, па, готови сме ние, уште од кога влеговме сме готови. Аха. Е, ајде, ајде, излегувајте. Од каде? Од таму. А, добро. Застанете, браќа! Застанете! Ме познавате? А? Јас сум оној што ви ги врати вашите животи, оној ден ко се тепавте и ко се отепавте. Се сеќавам, се сеќавам. Е, сега што сакаш, да ни ги вратиш душите? Не, не. Сакаш нешто да ти даеме друго? Не, не сакам ништо да ми дадете. Јас сакам да ви дадам нешто. Ајде. Што? Кажете што сакате сега. Е, што де? Сакате душите или каменот? Каменот го сакам. Јас каменот го сакам. Ти? Јас да се подумам малце. Ајде. Што им да се думам, и јас каменот го сакам. Каменот. Каменот е тука, ама сега многу свети. Ја. Да ја отворам раката? Отвори ја, бе, што чекаш? Ама вие ли сте тоа, леле? Кој, бре? Леле, ле. Што правите тука, мили мои? Што правиме, бре? Гледаш што ти просиме. Што правиме? Ако имаш нешто, дај ни, ако не, што? Питачи сме. Питачи. Чекај, бе, брате. Што е? Абе, ова по гласот ја познавам. Кој? Ова е бабата, бе. Нашата баба, бре. Леле. Доста, бе, доста. Јас сум, јас сум. Ама вие безочи сте, а? Аха. Не гледате? Ево ти вака, од шо вака, бре? Еј, бабо, долга и широка е таа. А ако земам да ти кажувам, не знам колку време не ми стигнува. Доста бе, доста бе ти квичиш тука. Долга и широка. Кажи. Саде плачеш. Ама. Ај, кажи, кажи, што беше, како беше? Оти до ова дереџе дојдов. Е, па, оќоревме. Аха. Оќоревме од една голема белја. А ако земам сега да ти кажувам, ти треба само да ме слушаш и да не ме прекинуваш. Ќе слушам, ќе слушам. Е, така. А, кажувај. Не, бе, со брато ние, кога Така, блесна со тој каменот и не ослепи, ете. Од што многу сакавме, се си изгубивме и видо. Е, сега. Слушајте. Ај, дојдете вие со мене. Ќе дојдете? Јас не поаѓам, не доаѓам. Не доаѓаш, оти ти сам. Ќе ви помогнам, ќе ви помогнам. Оти ве знам какви бевте, затоа ќе ви помогнам. Знаете вие дека јас со тие работи сум си. Си имам јас нешто за лечење, имам една водичка. Ќе ве излечам, ќе прогледате пак. Ај, дојдете со мене. Еј, што арни беа, леле, ајде. Ајде, ајде и ти. Е, ајде, брате, да одиме оти... Не доаѓам јас, ама слушај ме, од ова лошо, полошо не може да биде. Не, немој. Ајде, ајде, ојме. Ајде. Ајде. Ајде, оди. Ајде. Ле, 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 што ги снашло, ле, ле, ле. Ајде. Полека, полека, полека. Е, не гледам ништо. Ајде, ја знаете субава. Седнете. Седни. Ете го столчето. Е, полека. Ајде ти овде. Ајде, бабо, лечи. Овде. Оти не се трпат овие болештини. Чекај. Помагај. Чекајте. Помагај. Само не може така. Оти. Ајде ти со мене. А? Ајде во другата одаја. Оти мора еден по еден. А? Не може наеднаш. Ајде. Ајде, сине, ајде. Еве сум, еве сум. Еве го водичево. Само вака. Морам прво да те прашам нешто, за да фати лекот. Аха. Сакаш ли ти вака да направам јас? Како? Да те намачкам јас и да си ги добиеш ти двете очи. Да си имаш виделина на двете очи, а на брат ти да му дадам две очи и бесценет камен со очите. Ако, бабо, ако ти мене дај ми ги очите, па со очите мои јас ќе гледам и бесценети камења, и ѕвезди, и цвеќиња, и децата, се, се ќе гледам. Дај му ги ти нему и очите и бесценетиот камен, а мене само очите. Е, ако е така, ако е така, почекај. Така. Така. Отвори ги. Еј, прогледав, бабо. Еј, прогледав. Е, сполај ти, бабо, да си жива и здрава многу години. Ајде. Од сега натаму лошотија на веков нема да правам. Да не. Дај да ти целувам рака. И да не праиш. И да си одам сега, бабо. Оди си. Ај. И пак да ми дојдеш. Ај, сполај ти, сполај ти. Ајде, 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 полека, полека. Овде, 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 седни. Седни, така. Е, добро. Ајде, бабо. Помагај. Ќе помогнам, ќе помогнам. Помагај, бабо. Само прво треба да се договориме. Кажи што треба да правам. Вака да се договориме. Јас се договорев нешто со брат ти, морам прво и со тебе нешто да се договорам и после ќе ве мачкам и двајцата. Сакаш да се договориме? Е, како да не сум сакал, мори бабо, кажувај. Ова сакам да те прашам. Ова болештина не се трпи. Јас вака си мислам. Шо? И само така ќе фати Илјачот, инаку не фаќа. Ајде, де. На брат ти. Ако го намачкам, ќе ги добие двете очи и еден бесценет камен. А ти само двете очи. Бидува така или не бидува така? Што? На брат ми двете очи, а мене само очи? А, ништо не сакам, мори. Не сакам, не сакам ништо, ништо не сакам. На брат ми и двете очи, и бесценет камен, а мене само очи. И мене нема очи, а и на брат ми нема ни очи, ни бесценет камен. Не сакам ништо. Значи така? Така. Така си реши самиот. Така. Арно. Тогаш нема очи. Брат ти си доби очи. И тоа само очи. Затоа што си ја спаси душата со добрина што направи. Затоа што тој рече: „Дај му на брат ми и очи и бесценет камен.“ А ти, ако сакаш да си ја спасиш душата, да одиш, да направиш некоја добрина и тогаш да дојдеш кај мене. Тогаш ќе ти ги вратам очите.